Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Одамна немало оваква фудбалска еуфорија во Македонија како сега, пред надпреварот на Вардар против Бате Борисов. Картите се практично распродадени, возбудата е голема. Репортерот на Радио Илинден Мелбурн излезе на терен и ги запраша македонците што очекуваат од реванш над преварот против Бате Борисов. За прв пат од 2003 година наваму најтрофениот македонски фудбалски клуб Вардар игра надпревар на европската сцена. Вечерва во Националната арена во Скопје го пречекува литванскиот шампион Бате Борисов. На првиот надпревар, иако Вардар водеше со 2:1, на крајот загуби со 3:2. Победа од 1:0 е сосема доволна Вардар да продолжи понатаму во Европа. Во Македонија фудбалска еуфорија како што немало одамна. Ги запрашав граѓаните, што очекувате од вечерашниот реванш надпревар против Бате Борисов? Ја мислам дека ќе победи, тоа со големи шанси ќе победи. Значи, мислам дека, да речеме, дупла победа ќе биде. Прво и второ полувреме ќе победи. Па сакам да победи, знаеш што? Јас сум стара генерација, сум видел како дете Вардар да го гледам. Последен пат на негова утакмица сум бил со Раднички Ниш, кој требаше да испадне или он, или он. На Вардар му требаше или да победи, или нерешено да биде, за да остане у Лига. Е, пошто тој изгуби, од таа утакмица до ден, денеска не сум бил. Бидата е цел, ама и со добри игра треба сме задоволни. Да му посакаме среќа на македонскиот шампион и да се надеваме дека наскоро во Скопје ќе дојдат и други звучни фудбалски имиња од рангот на Порто, Милан или Челзи. Вечерва цела Македонија навива за Вардар.